Više. Prvo se faleše ti odare iske od junak Menela i neka poren svojata snaga si bil. I vraca i v kopje. Tuku povikaj go svega arejske od junak Menela i... I jasno od poparne. Диши. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Čujte me, trojci i dardanci, ej! I sojuznici slavni! Sega si mislev, ki sotra v korabiti, a hajците sita, take se vratam čine, bo ili on ветере назад. Pre toa mrakot pak došel, što najmnogo sega gi spasil ti аргејци нихните кораби в морските брегој. Туку на црната ноќ нека и се покориме сега вечера ние да сготвиме пак. Краснокосите конјајат прегнете ги ви од колите. Дајте им храна и доведете ни од град и говеди и дебели овци бргу. Па појдете в час да донесете медено вино од дома ушти леп.
па соберете износта дрва, за да ни с целата ноќ, дури до ранобудната зора, палиме огнови многу, да до небо пламенот стигне, за да не тргнат по ноќта ахајците перчиноносци, та да избегаат тие на морските широки плеќи, да не се качат безбој на корабите цели здрави, туку да однесе секој од овие рана и дома, погоден или од стрела, или пак од шилесто копје кога ќе влегува в кораб. И друг, за да некој се плаши на конјокроците тројци да им донесе плачевна војна. Нека гласниците мили на цевсни с градот јавуваат, на тие премлади момци, на белокосите старци, околу градот да легнат кај богосоздадените кули. За од слабичките жени да секоја в куќата своја огон си запали голем, а сигурна стража да стои кога војската не ќе е дома. Сторете како што велам, еј, пресмели тројанци така! Речта па кога е сега разбирлива, нека се каже. Имам и верба и надеж во Зевс и другите бози, дека од мриите вамо претените психе ги истераат, што кон корабите црни ги влечкаат смртните мрии. Сакам да знам, дали тој Диомед синот силен Тидеев од кај корабите в град ќе ме одбие, или со мечот јас ќе го убием него и крва во оружје земам. Утре ќе го открие тој јунаството свое, сало кога го издржи моето копие. Но јас меѓу првите мислам дека ќе се испружи ранет, а крај него другари многу, кога ќе угрее утре сондевцето. Јас нека бидам безсмртен, везден и млад, и вака да мене ме честат како Бога го честат Аполон и Атенаја, како што овој ден на аргејците зло им носи. Кутар, зар вака ги цениш ахајските синој? И слагаш дека се страшливи тие и бесрчни, како што велиш. Ако пак срцето вака ти повеле за да се вратиш, оди. Еве ти го патот корабите крај море ги имаш, што од Микена ти дошле во придружба сосема многу. Туку ахајците други краснокоси уште ќе чекаат, додека тројскиот град не го урнеме. Може ти тие да со корабите појдат во својата родина мила. Ние пак, Стенел и јас, ќе се бориме седур на Или и не му го видиме крајот, зар Бог нас вамо не довел. Вака им реча, а тогаш ахајските синови сите гласно го одобрија зборот на тој Диомед конјокротец. Среднив пак, стана и прозбори збор витезинот Нестор. Сине Тидеев, во војната ти си ни најсилен јунак, и од врсниците своји во советот најпрв од сите. Не би ти покудил зборот ахајците сите ни еден, но не си го дорекол зборот. Вистина ти си и млад, па и син да ми бидаш би можел. Најмлад од сите по возраста зборуваш умно ти сепак меѓу аргејските кралеј, што сосема право си рекол. Туку ај јас, што се гордеам дека сум од тебе постар, да го доискажам сето и разјаснам. Никој зар мене не ќе ми го одземе зборот, ни самиот цар Агамемнон. Не знае оној за род, за огниште свето и закон, кој што го милува бојот и грозната граѓанска војна. Туку на црната ноќ да и се покориме сега и да си вечера ние приготвиме. Стражите нека крај ископаниот ров од бедемот надвор си легнат. Ова на момците јас им нарачувам толку, а после ти заповедај им, сине Наатреј. Заш ти си цар најпрв. Дај им на старците гозба, заштрете и прилега така. Полни чадорите звиноти се, што ахајските бродови везден од Тракија тебе по ширното море ти носат. Всекој од нив можеш ти гости да приемаш, многу што ги имаш. Кога многумина пак ќе се соберат, почуј го оној што најарен ки израче збор, зашто треба за ахајците сите арен и паметен совет. Душманите зар добродоите огно и запалиле многу. Но кој би се радувал со ова? Војскава оваа ноќ ќе ја уништи или ќе ја спаси. Данајци, јунаци мили, прислужници верни на Арес, Зевс, синот Кронов ме сплетка в слепотија претешка мене. Силниот ужасен Бог што ми обети еднаш и мигна дека ќе го своја мили лепотиден и ќе се вратам.
измама измисли лоша. Тој ми порачува сега бесславен варг да си одам, што голема загуби војска. Така си нашол за сходно се мошниот Зевс туку речи, што веќе разурнали до сега беде ми градски, ке разурнува уште. Најголема зар му е мошта. Оте срамота кога потомството еднаш ке чуе дека по пустина таква и толка вахајска војска попусто водела војна и без успех биела битки против помалку мажи. А крај не се гледа уште. Ако ахајците ние и тројците сакавме само верна да врземе вера и в час се преброиме сите. Тројците, колку што ги има вилион, вкуп да се зберат. А пак ахајцеве ние да се наредиме по 10 и да по еден избереме тројанец вино да точи, многу десетици наши ќе останеа без виноточец. Толку би реков. Отимај повеќе ахајски сино од колку тројци во градот што живеат. Многу пак има од многобројните градој, помагачи, баш копјометци, што ме одбиваат силно и никога не ме оставаат да градот или го заземам јас. 9 изминале лета на Зевс великиот веќе. Дрвото корамно за ријажињата ги изеде гнилеш. Нашите мили пак жени и лудине дечиња негде дома се седа чекајки на нас. Току да слушаме сите, ај како што јас ке ви кажам. Да си побегнеме ние со нашите кораби дома, зашто не ке падне троје со ширните улици уште. Старче, поправена ти си ги споменал моите грешки. Јас не порекнувам дека сум погрешил. Мажон зар кого Зевс ке го засака в срце за мнозина војници вреди, ко што го честил сеговој, а војската ахајска сотрел. Штом сум пак поверувал на проклетата памет изгрешил, сакам да поправам грешка и неброен откуп да дадам. Ке ги споменам јас пред сите достојните дарови овде. 7 триножници нови, а таленти 10 во злато. 20 блескави котли, 12 хранети коњи што победувале в трки и носеле награди први. Не би безимотен бил оној маш што толку би добил, нити сиромашен тој за скапоцено злато сосем колку копитните коњи ми донеле награди мене. 20 жени ке дадам, беспрекорни дела што знаат тројанки, лесбијанки што ги пленив од лесб кога го освоив него. Ке му ги дадам јас нив, а со ними и Брисеида што му е одграбнав тогај. Јас голема клетва ке дадам, дека не ке легнам веќе и не ке обљубам неа што е за мажи и жени законито право во светот. Се ова овде ке биде за час. Ако само ни дадат бозите да им го градот разурнеме пријамов голем, нек си влезе и кораб си наполни стучи со злато. Кога хајците ние ке го разделјуваме пленот, 20 тројанки тој самиот за себе нека земе, кој што се по Аргејката Елена најлични жени. Еднаш ак стигнеме варг, во Ахајскиот, во плодното поле, ке си го направам зет, ке го почестам рамно со орест, што ми е дородок мој и во обилие силно ми расте. Керки си имам јас пак во заградениот дворец 3. Хрисотемида зар и Фианаса и Лаодика, која ке сака од ними, без прит тој нека си ја води во Пелевиот дом. А јас ки дадам и дарој, премногу, колку што уште на керка си не јадал никој. Градови јас ке му дадам населени убаво 7. Кардамила, Енопа, и тревната мошне Хира, и божествената Фера, и Антеја сливади бујни, красната и Пеја, уште и оној милозовит Педас. Сите до море близу, до Пилпи со кливиот мошне. Во овие живее народ што говеда многу и овци имат, а него ко Бог со достојни дарој ке честат и под неговиот жезол ке плаќаат даноци доста. Се јас ова ке го сторам, сал тој ако остави гневот. Нек се свлада, заштаден е милостлив, не свладли вечно, затоа најмногу него од бозите сите го мразат.
i neka mene toj mi se pokori, zašto sum silen car i za koliko sum jas po godini od nego postar. Zašto ako bozite veke mi izbavati, ako dojdam doma, pelejke mi najdi i za mene sami od žena. Mnogo zarimavo v tija hajkinji i vo helada kerkina prvenci baš, što gradovite svoj gibranat. Od niv, jas koja ke posakam za sopruga mila ke zemam. Onde ka mene premnogo junačko srce me vleče. Честита жена да земам и достојна сопруга свидна стоката да си ја радвам. Пелеј, што е стариот стекол. Зашто од мојот живот нема поскапо. Ниако дадат колку што имало вили во добро населена града, порано, кога бил мир, пред ахајските синој да дојдат. Никогу што сокрива прагот на Аполон, на стрелометниот фојб во каменестиот град Питоја. Зари и говеда в плен и премасни овци се земаат. Триношци можеш да купиш, а то вируси да стечеш, само човекова душа не се враќа, ниту се плаќа, ниту се плени што меднаш од устата надвор ке излезе. Бајка ми Тетидазар, среброногата Божица рекла дека до крајот на веков две судбини смртни ме носат. Ако останам овде, за тројскиот град да се бијам дека не ке дојдам дома, а вечна слава ке имам. Ако се вратам пак во родина мила, дека и славата моја ќе пропадне, а долг век ќе имам, и дека нема скоро да дојде крајот на мојот живот. Но јас и на другите би им дал еден совет добар. Нека си отплават дома. Зашто крај не му се гледа на превисокиот Илиј, што Зевс, големиот грмник, го чува, а мощне, а војската храбро се бори. Ај сега одете до ахајските првенци, да им однесете вест, зашто старците тоа го чекаат. И нека си замислат во паметта друга, поарна мисля, за да ги спасат бродојзини и војската ахејска цела. Зашто не се врши оваа, што ја замислиле сега, зашто срдбата уште ме држи. Војник пак, нека остане овде, за на кораби да ме прати да се враќам на Кототковина мила. Ак сака, ак не, нема сосила да го одведам него. Додека јас со ахајците заедно војна сум водел, не смел никако Хектор во бојот градот да слезе туку до Скајската порта и Салдобуката идел. Онда ме чекал сал еднаш и одвај се спасил бегајки. Сега, што не сакам јас да со дивниот Хектор се бијам, жртва ќе принесам утре на Зевс и на другите бози. Штом ќе ги турнам товарени добро, бродојте, ти ќе ги видиш ак сакаш и ако се грижиш за тоа, како ни за оној Хелеспонт, ни за рибниот утре ќе бродат и в корабите мој как веслаат машите радо. Сал земјотресецот славен да убаво време ни даде, веќе третиот ден би можел в груд честата в тија јас да стигнам. За репосадка силна сум оставил кога сум тргнал. Друга пак, сега одовде јас црвена бронза и злато и красно појасни жени и железо сиво ќе земам. Се што сум добил јас овде. А дарокот што ми го даде, пак ми го одзеде цар Агамемнон, синот Атреев. Отворено се да му кажеш ти нему како ти велјам, и другите ахајци да не го дуваат, так се надава да измами тој некој данаец уште сосем безобразен везден. Не би смел никако мене да ми сопули в лице при се што е дрзок ко кучка. Со него ни на работа одам ни в совет. Ако ми измамил еднаш, неке ми излажи уште еднаш, доста му е. Но нека оди на врага, кога советникот Зевс му го одзеде умот. Нито му дарови сакам, ни лицето да му го видам. Нијак 10 пати, толку ни 20 пати ми дадал колку што има сега тој и колку што би придобил уште, што како приход би добил од Орхомен или Теба Мисирска. Што е богатство полно, што е со 100 портини, секоја од нив по 200 мажи излагаат со своите коњи и коли. Нијако прав ми дадел колку има и песок, не би можел срце да ми сврти пред да ми плати за сета душогубна навреда мене. Од цар Агамемнон јас не земам керка за жена. Нијако лична би била ко славната баш Афродита, а во работите вредна ко сјајноката Атена, не би ни тога ја зел. Нека тој од ахајците земе некој друг што му прилега и кој што е подобар војскар. Дојде од војната ти! Еј, кам да загинеше онде! Сладан од силниот маж што поранешен сопруг ми беше!
Прво се фалеше ти од арејскиот јунак Менелај дека поарев својата снага си бил. И враце и в копје. Туку повикај го сега арејскиот јунак Менелај за да се борите повторот спротива. А јас пак ти велам да престанеш веќе со Русиот оној Менелај. Да се не зафаќаш в бој и да не делиш со него Мегдан. Да не неговото копје те совлада случајно скоро. Одговарајќи Парис ја одвратил зборови Нејзе. Немој со зборови грди да мудираш по срце, жено. Сега со помош на Менелај ме победил мене. Други пат него пак јас. Зар си имаме Бого и ние? Но да си легнеме, ај, уживаме ведно во љубов. Никогаш ваква зар страст не би го обзела досега духот. Никога прво те плена во свиниот град Лакедаймон на мореплувните бродови сам со тебе назад бродејќи. Кога в Кранајскиот остров те обљуби в тебе за прв пат, така те пека ми сега и страст му обзема сладка. Рече, и в постелја прва сопругата по него пошла. Тие си легнале во своите постели стројни. А синот Атреев, кот звер пак низ војската шетал и барал да боголикиот негде го здогледа маш Александар. Току ни еден троец, ни сојузник славен не можел да му го покаже тога Менелају сам Александар. Не би го криеле тие од љубов, ако го вишле. Зашто го мразеле сите ко црната судбина него. Тога проговорил среднив јуначкиот цар Агамемнон. Чујте ме, дарденци и тројци! И вие, сојузници славни! Личи победата веќе на арејскиот јунак Менелај. Елена Аргејката, вие и со неа целата пљачка! Дајте и платете глава! Секако што прилега сега, за да им остане спомен на идните луѓе за ова. Вака им рекол, а другите ахајци му одобрува. Олеле, големо чудо што сочиве мој и го гледам. Копје во наземји лежи, а јунакот нигде го нема, кому што јас му го фрлив да губиам него пекајки. Отија и неа си бил од бесмртните богови љубен. Што сум си мислел јасот и напразно само се фали? Нека го! Со мене тој не ќе се фати никогаш веќе, кога и сега тој радо се избега сосем од смртта. Туку ај на борбените данајци јас да им појдам, та да се обидам после кај другите тројци да тргнам. Вака рекол, рипнал се низ редоите и секого вака го бодрал. Не стојте, ахајци, дивни од тројците далеку сега. Туку ај маш спроти мажа секој спремен во борба да појде. Оте и за мене тешко. При се што сум храбар, да толку мажи прогонувам јас и со секој од нив битка да бијам. Зарен и Арес, што вече не бог, а ни то Атена, не би во устата влегле од толкава борба и војна. Туку доколку што можам, со моиве раце и нодзе, не мислам јас дека ќе попуштам нито малко во ништо. Ами ќе рипнам се низ редојте и не мислам ќе се радува ни еден троец до моето копијак приде. Вака рекол бодрејки, а тројците светлиот Хектор, прекорувајки ги викнал и нахила рекол отиде. Пресмели тројци, ај немајте страф од синот Пелеев. Туку, сек рамо до рамо, секој спремен во борба да појде. Јас си со бесмртните богови би се борел со зборови, а ми е тешко со копје, зашто појаки многу се тие. Зарен и Ахил, не ќе стави крај на зборовите сосем, туку еден ќе исполни, другиот празен го пушта. Јас ќе му излезам в пресрет и огнени раце да има. Огнени раце, аки имаа дух како железо жешко. Аполон Фојб до Хектора дошол и рекол: Хекторе, немој нахила сам да му одиш во пресрет. Во множество пречекај го ти или во друштво, да не те погоди тој или одблизу рани со мечот. Ахил сред тројците рипнал и прфи в тио нагубил.
храбриот син Ортинтеев, што предводел одреди многу, што му го родила нимфа на тој Ортинтеј градобиец. Нимфа на јада, под снежниот мол, во богатата хида, што му се устремил право со копијето дивниот Ахил, го удрил право в главата, па в две му ја расцепил сета. Ларто, феј, Одисеју! Прелукаво Зевсово чедо. Сега отворено веќе да ги искажам зборов ќе треба, како што мислам и како ќе се исполни сосема овој, за да не мигуга еден од одека, други од онде. Зашто од самиот ајд повеќе оној го мразам, кој што едно си мисли во срцето, а зборува друго. Туку ќе искажам јас како најарно ми изгледа мене. Не ќе ме увери мислам ни цара Гамемно на Треев, нито да најците други, зашто никаква награда нема за едностојната битка со нашите душмани клети. Еднаков дел и за неборец маж, и за одличен борец. Ведна иста се цена, и страшливец како и јунак. Исто ќе умре и мрзлив, и тој што работел многу. Немам јас ништо од тоа што издржав трудови толку, изложувајки ја везден во битките душата своја. Како што птицата храна на своите пилиња млади, кога ќе најде им дала, а самата минува лошо, така сум минел и јас многу бесони ноќи лежејки. Дните пак крвави сум ги минувал в труд и во борба, заради нивните жени со мажите битка биејки. Веќе сум зел со бродоите 12 градови људски. Пешки си мислям пак 11 флотната троја. Стока и посадка полно од сите овие сум собрал и сум му носел и давал на цар Агамемно на Треев се, а пак тој покрај корабите брзи, чекајки примал. Малку ни делел, а повеќе за себе држел. Дарој на кралејте и на главатарите давал. Сите ги имаат цели, а јас само од ахајците немам, зар тој ми ја држи премилата жена крај која нека се радва и лежи. Што ни треба сега војна против тројанците нам? Зошто насобрал синот Атреев војска и вамо ја довел? За личната Елена, нели? Зар ема Треевци сами од смртните луке знаат жени да љубат своји? Па секој маж добар и умен, својата жена ја пази и милува, кој јас што ја љубев од се срце силно, при се што ја добив на копје. Сега пак, што ми го одзел од рацете делот со лага, нека не ме гиба пак, зашто не ме наговара мене. Туку Одисеју, ти со другите кралеви мисли, како од корабите ќе го одбиеш огнот опак.